Саваратетово поднесе кривична пријава против 43-годишниот ИШ од Кочани, како што соопшти полицијата, лицето се сомничи за сторено кривично дело измама. Информациите кои МВР ги изнесе се дека во текот на 2022 година тетовец исплатил 45.000 денари на пријавената, која го довела во заблуда дека ќе му помогне да добие странски документи. Притоа тетовецот останал и без пари и без ветени документи.